Денес, овде пред спомен бистата на младиот Блашко Толев се собравме да одадеме достојна почит. 21 година од неговото убиство во братоубиствената војна, татковинска војна или воениот конфликт од 2001 година. Блашко Толев е роден овде во Марена на 30 март 1981 година. Завршил основно образование. Неговата фамилија се занимава со сточарство. Тоа се очекувало и од него да ја продолжи таа семејна традиција. Во 2000 година тој е повикан во армијата на Република Македонија и се вклучува во редовите на армијата. Потоа прво започнува своето воено одслужување во Битола и во Штип. Во 2021 година, кога почнува татковинската војна или воениот конфликт, тој е активно вклучен, борејќи се во Тетовскиот и Кумановскиот крај. Блашко Толев е првата жртва, значи загинува на Тетовско кале од минофрлачка граната, која ја пукат албанските терористи. Воедно тој е и првата жртва овде во овој крај, кој што загинува во тој воен конфликт од 2001 година. Блашко Толев загинува на 20 години и посмртно е одликуван со медал „Заслуга за народ“ од претседателот на Република Македонија. Вечна му слава. Денеска свежо цеќе на спомен бистата на Блашко Толев положија членовите на потесното семејство на Блашко Толев, делегација на кабинетот на градоначалникот на општина Кавадарци, делегација на Советот на општина Кавадарци и делегација на Општинскиот комитет на ВМРО-ДПМНЕ Кавадарци, делегација од Сојузот на борците Кавадарци, делегација на Армијата на Република Македонија и претставници на локалната музеј галерија Кавадарци. Бензинска пумпа ДМД Оил.